Реномираниот производител на моторцикли Yamaha има проблеми со катадиоптерот кај некои модели, како што потврди компанијата, вградените рефлектирачки површини над регистерската табличка може да не ги исполнуваат меѓународните стандарди и да не рефлектираат доволно светлина. Затоа започна акција на светско ниво во која во сервис и бесплатна интервенција ќе бидат повикани над 400.000 моторцикли и скутери. Тоа се однесува на моделите NMAX, XMAX 125 300 и 400, YZF-R3, MT-03, како и XSR Tracer и Tenere. Од нашиот импортер Moto Azuro добивме информација дека во идниот период ќе ги контактираат сите купувачи на модели наведени од Yamaha и ќе бидат бесплатно заменети. Како истакнуваат од Moto Azuro, ова не е никаков технички или безбедносен проблем, но ќе постапат по упатствата добиени од принципалот.